Во понеделник со почеток во 10 часот ќе се одржи 18-тата седница на Советот на општина Куманово. На дневен ред ќе се најдат вкупно 19 точки. Советниците ќе расправаат за извештај за реализација на програмата за работа на Советот на општина Куманово за 2022 година, предлог програма за работа на Советот за оваа тековна година, предлог решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на јавното претпријатие Куманово паркинг, предлог решение за давање согласност на пречистениот текст на статутот на Куманово паркинг, како и предлог одлука за давање согласност на измена и дополнување на годишен план за вработување во 2023 година. Пред советниците ќе се најде и предлог одлука за давање согласност за преземање на работници од јавното претпријатие Чистота и зеленило во Куманово паркинг, предлог одлука за давање согласност за ангажирање на 30 работници во јавното претпријатие Куманово паркинг во 2023 година преку приватна агенција за вработување, предлог одлука за давање согласност на измена на годишен план за вработување во 2023 година на Основното училиште 11 октомври. Советниците ќе дискутираат и за стратегија за рурален развој на општина Куманово за периодот 2023-2027 година, информација за запишување на ученици во прва година и актуелни состојби на средни училишта и јавната установа Професор Мијалковиќ, информација за запишување на училишните обврзници во прво оделение во општинските основни училишта и актуелни состојби во основно образование. На дневен ред ќе се најде и предлог план за одржување на јавните патишта, предлог програма за измена и дополнување на програмата за поставување на урбана опрема на подрачјето на Куманово, предлог одлука за финансиска поддршка за вршење работи од социјална заштита на здруженија и други правни лица, предлог одлука за давање на трајно користење на движни ствари сопственост на општина Куманово на јавното претпријатие Куманово паркинг, предлог одлука за давање на трајно користење на движни ствари сопственост исто така на општината на јавното претпријатие Водовод, предлог одлука за исплата на еднократна парична помош од буџетот на општината за 2023, предлог одлука за разрешување и именување на членови на Општинскиот совет за превенција на детско претстапништво и предлог решение за разрешување и именување на претставник од општината за член на училишен одбор во гимназијата Гоце Делчев. Седницата, која ќе започне во 10 часот, можете да ја следите во живо на Телевизија Плус.